Здраво, јас сум Милија и мојата пасија е да се усовршувам во полето на Data Science. Моето професионално искуство како Data Scientist вклучува голем број на проекти, почнувајќи од анализа на ЕКГ сигнали, па се до детекција на аномалии во автомобилската индустрија. Моите дневни активности се содржат од применета статистика и алгоритми за машинско учење. На Data Science Bootcampот, организиран од Creative Hub, јас ќе предавам математика, од која што најголем дел ќе биде статистика. Извлекувањето на знаење од податоците е главната причина поради која компаниите вработуваат data scientists. На оваа академија студентите ќе научат за веројатносната теорија, за Баесова статистика, распределби од кои податоците во реалниот свет често доаѓаат, како да креираат интервали на доверба и да тестираат статистички хипотези. Освен со статистичката методологија, студентите ќе се запознаат и со други важни концепти од математика, кои што ќе им овозможат подобро да ги разберат алгоритмите за машинско учење. Бидејќи без овие математички концепти, овие алгоритми не се ништо друго, туку една црна кутија која што не можеме да разбереме како работи во позадина. Студентите ќе се запознаат и со статистичкото предпроцесирање на податоците, со наоѓање на асоцијации во податоците и едноставни модели и нивни оптимизации, кои што ќе ги воведат во покомплексните алгоритми во следните модули. Студентите немаат потреба за големо предзнаење пред да ја запишат оваа академија, бидејќи единствената вештина која што им треба е нивната посветеност да ги научат концептите, бидејќи еден data scientist никогаш не престанува да учи. Придружете се на Академијата за Data Science во Creative Hub, аплицирајте денес и почнете да учите Data Science.